Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една актуелна политичка тема која се одвиваше претходниот период, а тоа е самит на КОП30 во Бразил. Станува збор за настан под ООН, се однесува за климатските промени и се одржува еднаш годишно и, се разбира, државата домаќин се ротира. Но овој настан учествувавме ние, се разбира, тука учествува секоја една држава членка на ООН, полноправна, каде се бара начин за решение на климатските процеси, но јас реално гледам само теоретски заложби, во пракса не само што нема решение, туку напротив, секоја година климата е се полоша и полоша. Пожари, поплави, цунами, катастрофи, катаклизми, дува ветер, паѓа град, слана, елементарни непогоди, ерупција на вулкани и слично. Тоа не е добро за човештвото. Ќе треба од корен да се работи на подобрување на загадениот воздух. Важно е на што ќе се грееме зимно време, пушачите да не го загадуваат воздухот, да не го загадуваат пушачите воздухот. Значи, каде се фрлаат отпадоци, буквално се е важно тука, се допринесува, се си има свој удел, помалку или повеќе, и тој удел влијае на тоа за климата. Ако не се превземе нешто, работите ќе продолжат да се движат во погрешен правец и ќе биде се полошо и полошо, а тоа на никого не му е подобро. Важно е и фабриките да не загадуваат, да нема толку возила, да се движи човекот пешки, но да има и безбедност, се разбира. Без безбедност нема ништо. Да се надеваме дека конечно работите ќе тргнат на подобро. До нареден пат, поздрав.